Содоаѓањето на иселениците се интензивира со враќањеот метеж во Тетово. Во одредени периоди од денот, поради големите гужви, дури е невозможно да се помине со автомобил. Најтешко е да се најде паркинг место. На ова најмногу се жалат граѓаните, но и лицата кои дошле на одмор во родниот крај. Гужва, никој не поштува никакви правила. Ја не можам да критикувам, зашто не сам од овде, али ја не можам никако да се снајдем. Да се направи пет спрата, овај, како се вика, паркинг лот, и да може сваки човек да паркира како човек, и да може да иде, да може да пројдеш, а не ова катастрофа. Гледайте и сами вие, нарочито сега кои се дојдени странци, сега е многу гужва, ни на вече, ни на савале не можеш да идеш, ни со ауто, ни пешки. Тетовскиот градоначалник повторно побара соработка со полицијата за поефикасно да се регулира сообраќајот, особено овој период. Се пожали дека не добиваат дозволи од нив за проширување на зонското паркирање. Во однос на долго најавуваниот проект за изградба на катни гаражи во градот, најави дека има заинтересиран инвеститор. За во делот на зонското паркирање ние правиме елаборати и бараме од нив одобрување дали не, да ни дозволат во ситуацијата во некои компликации кои сега ни ги посочува што не биле во минатото, не ни дозволува да се прошири, особено во делот на зонско паркирање. Имам контакти со инвеститорите, тие се заинтересирани да инвестира таму и во тој дел да се направи една катна гаража, значи позади новата стоковна куќа, така да секојдневно работиме за да обезбедиме и повеќе паркинзи и да обезбедиме подобри услови за движење на и граѓаните и на возилата. Од СВР Тетово велат дека нивни екипи се постојано на терен. Дневно подигаат по 30 на непрописно паркирани возила, особено кога има двојно паркирање, во зона на крстосници и на тротоари, со акцент на централното градско подрачје, но и во другите улици. Прават контроли на мотоциклистите, како и на бочавата која создаваат моторите.